Оваа година Општина Струмица ја доби довербата од Министерството за култура да ја понесе титулата Град на културата. Покажавме дека знаеме, можеме и умееме да се носиме со еден ваков предизвик и да уживаме во нашата богата домашна културна сцена. Покрај ова, на годишно ниво, поддржани се во просек околу стотина настани од културата и проекти, меѓу кои Струмица Опен фестивалот, Струмичкиот карневал, Струмичката ликовна колонија, Астерфест, Ристо Шишков, како и серија културни настани наменети за сите. Во правец на локалниот економски развој на општината ги реконструиравме и пуштени се во употреба домовите на култура во Попчево, Костурино, Дабиле, Просениково и Добрејци. Но тука не застануваме. Се работи на изградба на нова градска галерија, се модернизира летниот амфитеатар, а во просторот над Струмичката галерија е планирана летна сцена. Создаваме и нов младински културен центар. Почитувани граѓани, денес од ова место убаво е да се соочиме каде сме, како сме стасале до тука и како да продолжиме во иднина. Јас знам дека можеме уште подобро, знам дека можеме најдобро. Продолжуваме да го негуваме културниот дух на градот преку формирање на годишни програми, со што дополнително ќе се промовираме како одлична туристичка дестинација. Почитувани граѓани, нам заеднички ни останува да ја креираме најдобрата понуда, со свежи содржини кои се по крој на сите граѓани. Ова нека биде поттик да докажеме дека нашата општина живее 365 дена во духот на културата. Ве охрабрувам сите вас да размислувате во насока на создавање на најдобрата културна програма. Од срце за Струмица.